Со весело расположение, добра забава и чаша алкохол во раците, Прилепчани вака ги прославија новогодишните, божитните празници и стара нова година. Но чашката алкохол лошо влијаеше на празнувањето, па голем дел од граѓаните завршија во итната помош и на токсикологија во интерното одделение. Бројката на оние кои биле згрижени е многу голема, а најголем број биле малолетници. Само за време на новогодишните празници, значи на 31. петок од 1. и 2. сабота и неделата, вкупно се обслужени околу 900 пациенти, што е стварно една голема бројка. А додека пак бројот на пациенти кои побрале помош од нас како служба за време на божичните празници, тоа се четвртокот, петокот, саботата и неделата за тие 4 дена, изнесува некаде над 1500 пациенти, што стварно е бројка за паметење. Обично за вака празници кога народ масово се собере, кога слави, обично први они што попуштаат, да речем народски, се малолетните. Мој дури се случува и мечам деца од средношколска возраст, некој што сгреша да претера со алкохол, така да тоа е практика година уназад за време на државен празник или за нова година, така да поголеме бројот оние што ние интервираме да се малолетни деца или пак луѓе со помлада возраст. Сериозни компликации некои интоксикации од алкохол, значи немаше се тоа беше на малце печам народски кажано претерување со алкохол, така да поголем дел оние завршија во нивните домови, а еден помал дел заврши во градската општа болница во интерното одделение, каде што после примената терапија са два тие пак беа испратени во нивните домови. Од невладината организација Сега неодамна направија истражување на ниво на Македонија и дојдоа до податоци дека најголем е бројот на млади кои консумираат алкохол. Според податоците од ова истражување, добивме до наод дека 27% младите сметаат дека алкохолизмот е најголема појава моментално како доминантна појава во Република Македонија, а причините за оваа појава, младите сметаат дека доаѓа од негрижата на општеството и на лошата економска ситуација во Република Македонија. Исто така, младите сметаат дека овој проблем, односно оваа доминантна појава, треба да се превенира најмногу во образовните институции, а потоа и преку невладините организации кои што треба да земат поголем замав при спречувањето на овие појави. Оваа бројка, сметаат од невладината организација Сега, се должи на непочитувањето на Законот за забрана на точење алкохол на малолетни лица. Но граѓаните пак веруваат дека се почитува овој закон. Што мислите, дали се почитува законот за точење алкохол на малолетници во кафечите? Па, не знам сигурно да ви кажам дали се почитува. Вие што мислите? Па, делимично. По моје јас, докај што сум одел вака, не му давани. Па, мислам дека се почитува. Како и да е, бројката на оние кои побараа помош за време на празниците е алармантна и треба да се запрашаме дали на вистина се почитува законот за забрана на точење алкохол на лица под 18 години. А чашката плюс беше и причината за зголемениот број на тепачки по кафаните и рестораните низ градов, кои за среќа не поминаа со посериозни последици. Празниците се за празнување, па затоа да не дозволиме алкохолот да ни расипува прославата.